Васка Митровска, продажно место Крис Митрет, Битола. Фреквенцијата е одлично, едно од најубавите места, можам да речам, во Битола. Тобако со најдолго постојање во градо, најголема традиција. Гребките си се трошат одлично, има многу продажба, има добивки и град гребки. И од другите градови идат упраќат рот, ново продажно место. Можам да речем рибка, диамант и остров. Добивките имате од 5.000, 10.000, 50.000. Има. Секој ден има добивки. Имаме редовни муштери, се шетат од Македонија, цели идат, се купват, се си окей.